Новоизбраната председателка на Судскиот совет Весна Дамева ниту била, ниту пак е член на СДСМ, тврди подпредседателот на партијата Стефан Богоев. Откако фотографија на Дамева со екс-премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев осамна на социјалните мрежи, од Бихачка ја правдаат Дамева, велат била поканета како независен експерт. За битни законски решенија и битни реформски пакети на закони, особено во правосудството, често пати сме консултирали експерти од ФЕЛАТ. Предпоставувам дека и таа слика и таа ситуација од една таква средби. Од опозицијата и денеска со обвинување дека власта го партизира судството и за тоа велат ке има одговорност. Партизацијата не застанува. Весна Дамева како член на СДС и член на партиската комисија на СДС, од стручна соработничка, без искуство и без судење, ја направија член на судски совет, а сега и негов председател. Експертската фела исто така со реакции за изборот на Дамева. Адвокатот и председател на адвокатската комора, Любомир Михајловски Джанго, вели од тие против судија или обвинител да биде член на политичка партија. Додека според адвокатот Звонко Давидовиќ, немањето одговорност на членовите на судскиот совет е една од причините за заробеното судство. Лично сум против тоа да судија, обвинител, па и други функции кои што се вршат во државата, бидат членови, односно тие функции да ги воуваат луѓе кои што се партиски членови, односно кои што по вокација на нештото ќе постапуваат по наредба на партија. Стручен соработник да биде председател на судски совет, да биде и раководи со највисокиот орган кој решава за избор, разрешување и унапредување и оценување на судиите. Тоа е нешто како во болница медицинска сестра да е директор и главна на клиниката. Дамева вчера се правдаше дека не е член на партија, но дека како сите луѓе и интелектуалците биле симпатизери на одредена политичка опција. Спорната фотографија на новата шефица на судскиот совет доаѓа откако и од новиот шеф на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, Ислам Абази, излегува фотографии со функционери на ДУИ, со кои тој се правдаше дека биле од свадби и планински врвови. Весна Дамева како единствен предлог со 10 гласа за и 1 против беше избрана за нов председател на судскиот совет, откако Павлина Црвенковска минатата недела на само неколку месеци од истекот на нејзиниот мандат си поднесе неотповитлива отставка од позицијата председател на судскиот совет поради медиумска хајка и притисоци од како што напиша судски бизнес елити.